Носителот на кандидатската листа во изборната единица 3 од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, Илија Димовски, на прес во Кочани промовираше две мерки од програмата „Реално“ што се однесуваат на вработувања. Првиот проект се однесува на самовработување со кредитирање на вршители на земјоделска дејност и услужни дејности, а се однесува на формализирање на веќе постојни земјоделски и услужни дејности. Оние граѓани на Република Македонија кои што ќе се решат да ги формализираат, односно да ги стават во нормална рамка своите земјоделски бизниси, би добиле 7000 евра кредит од Република Македонија со грејс период од една и пол година и со целосен рок на отплата од 7 години за себе, но и за секое следно вработување би добиле плюс по 4000 евра кредит, односно вкупната висина која што би можеле со легализирање, односно формализирање на својата земјоделска дејност, да ја добијат е 63.000 евра, заради тоа што сметаме дека максималната рамка на формализирање на таков бизнис би дошла до 15 вработени. Втората мерка се однесува на програмата за кредитирање на правни субјекти за отворање на нови работни места. Секоја компанија која што ќе отвори ново работно место од државата ќе добие кредит од 3000 евра, со рок на отплата 2 години и грејс период од една година со камата од 1%. Лицето кое што се вработува, ако е под 29 години, ќе добие кредит од 4000 евра за вработување во компанијата. Проектот „Македонија вработува 2“ продолжува и понатаму, истакна Димовски, правејќи паралела дека на крајот од мандатот на СДСМ во Кочани биле вработени 6778 лица, а до денес во мандатот на ВМРО-ДПМНЕ се вработени 11.346 граѓани на Кочани. Разликата во овој дел е 4568 повеќе, што значи толку граѓани одат на работа. Оваа бројка е за 80% зголемена. Ваквиот број на зголемени работни места се должи и на присуството на две странски компании во Кочани, како и отворање на мали семејни бизниси. Димовски при посетата на Кочани оствари средба и со жителите на Ромското мало, со младите лица, како и со жителите на село Тркање.